Брисел притиска за деблокада Софија и инсистира на исполнување на незините услови. Се динамизираат обидите за кревање на бугарското вето, поради кое, освен Скопје, заглавена е и Тирана. Случувањата во Украина и руското влијание во регионот го актуализираа прашањето за Западен Балкан во агендата на клучните европски дипломати. Првиот човек во ресорот проширување, зборувајќи на дебата за односите меѓу Унијата и Балканот, што се одржа токму во Бугарија, понуди свој личен ангажман за изнаоѓање решение. Кога си во Софија, едно прашање е неизбежно, а тоа е кога ќе се одржи првата меѓувладина конференција. Не можам да сокриам дека сум крајно разочаран што се уште разговараме за ова прашање, зашто мислевме дека го надминавме уште пред 2 години, но сега пак е на маса. Ако имате моќ, а не ја користите, другите тоа ќе го сметаат за предавање на вашите моќи. Сите земји членки треба да веруваат на трансформативната моќ на пристапувањето. Тоа е пораката што пак ја донесов во Софија, и ако треба тука ќе доаѓам онолку пати колку што е неопходно за работата да се реши во јуни. Вметнување на бугарите во македонскиот устав пред почеток на преговорите е позицијата што ја изнесе шефицата на бугарската дипломатија. Генчовска не сака да зборува за рокови како што е јуни кој го спомена Вархеј за постигнување решение. Со нашите најблиски соседи во Скопје сме во постојана комуникација, водени од интересот за намалување на разликите создадени во времето на југословенскиот режим. Вложуваме ресурси и политички капитал во обид да изнајдеме взаемно прифатливо решение, кој ќе овозможи евроинтеграцијскиот процес на Скопје да се развива на здрави основи, а тоа зависи од политичката волја и од конкретни резултати, а не од поставување крајни рокови. Македонскиот министер за надворешни работи предупреди дека токму немањето предвидливост во процесот носи разочараност кај граѓаните, фактор кој други сили може да го искористат. Она што е ново, за жал, тоа е руската агресија врз Украина, и тој факт ја поддржува аргументацијата дека ќорсокакот во евроинтеграциите е извор за системска ранливост на регионот. Таа ранливост е поради отворените прашања и поради руското влијание кое ја користи фрустрацијата кај нашите граѓани поради отсуството на предвидливост. Актуелни и поранешни високи представници на Унијата предупредуваат дека ЕУ мора да биде конзистентна во своите политики кон Балканот, но и да ги исполнува дадените ветувања кон регионот. Секогаш бев уверена во ова, дека нема место за никој од геостратешки аспект сериозно да се надпреварува со Европската Унија на Западен Балкан. Но само ако Унијата е конзистентна во своите политики, а кредибилитетот на ЕУ веќе е разнишен. Шесте земји од Западен Балкан мора да продолжат напорно да работат за да одговорат на пристапните критериуми и да се преземат искрени напори за решавање на отворените билатерални прашања. Но и Унијата мора да ги исполни ветувањата. Мора да испорачаме. Северна Македонија и Албанија ги исполнија обврските за почеток на преговори. Истите пораки, но во Скопје се очекува да ги прати и еврокомесарот Вархеј, кој според најавите утре доаѓа во посета на земјава, прва откако новата влада стапи на должност. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.